Започна постолувањето на столчиња на трибините на градскиот стадион во Свети Николе. Околу 700 столчиња ќе бидат поставени во следните денови. Покрај обезбедените 700 столчиња, градоначалникот на општина Свети Николе Дејан Владев информираше дека деталниот урбанистички план ќе биде завршен на 8 мај и ќе биде пратен во Министерството за транспорт и врски, во кое е предвидена маркица за изградба на субликувална. Започнавме со поставување на столчиња на трибините на градскиот стадион. Обезбедени се околу 700 столчиња, кои ќе бидат поставени во наредните денови. Деталниот урбанистички план ќе биде завршен на 8 мај и ќе биде пратен во Министерството за транспорт и врски, во кое е предвидена маркица за изградба на субликувал. Благодарност до градоначалникот на Кавадарци, фудбалскиот клуб Тиквеш и фудбалската федерација на Македонија за нивниот допринос во фудбалот во нашиот град, рече Владев. На градскиот стадион во Свети Николе настапа во третолигашот Овче поле, кој лани играше бараш за втора лига, но беше убедливо поразен од екипата на Арсими.